по Дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Председателот на Собранието Трајко Велјановски ги распиша предвремените парламентарни избори. Во Охрид се дискутира за ефективните механизми за мирно решавање на работните спорови. Охрид и во овој период од годината атрактивен. Туристите кои доаѓаат во Охрид слободното време максимално го користат за разглед на културното наследство. Новата обиколница во Вевчани ќе ја поврзе оваа општина со останатите населени места во регионот. По деветти пат, Лајонс клубот Десарети од Охрид им подари хуманитарни пакети на социјално најзагрозените семејства во Охрид во рамки на одбележувањето на неделата на борба против гладта. Денес беше одбележан патрониот празник на Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски. Охридјаник имаат можност да ја проследат детската театарска представа «Малиот принц». 19-годишен кечевчанец, притворен поради силување. Во Дневников и избор на вести од светот и спортот. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Председател на Собранието Трајко Велјановски ги распише изборите. Во Охрид се дискутира за ефективните механизми за мирно решавање на работните спорови. До 2030 година климатските промени може да го втурнат светот во екстремна сиромаштија. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Точно во 12 часот, еден ден откако пратениците го изгласа распуштањето на парламентот, Трајко Велјановски, председателот на Собранието, ги распиша изборите. Како што истакна Велјановски, со тој чин мандатот му се враќа на народот, како единствен најлегитимен авторитет кој може да одлучува која политичка опција треба да ја води државата. По распишувањето на изборите почнуваат да течат и останатите рокови. Изборната кампања ќе трае 20 дена, а 15 дена ќе трае увидот во избирачкиот список. Дозволете да ви известам дека во согласност со уставните законските одредби, како председател на Собранието на Република Македонија, го потпишав решението за распишување на предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат на 11 декември ова година. Со овој чин, а во согласност со правилата на представничката демократија, мандатот повторно му го враќаме назад на народот, кој впрочем е единствениот врховен и најлегитимен авторитет да суди, да оценува и да одлучува која политичка опција треба да ја добие честа, но и обврската да ја води нашата држава. Во меѓувреме, Република Македонија ќе влезе во еден сложен период на засилена активност на политичките партии, кој искрено верувам дека ќе помине во една зрела, достоинствена и одмерена атмосфера, чиј врв ќе биде изборите на 11 декември, кога ќе треба во еден празничен изборен дух да бидат избрани народните представници кои ќе го сочинуваат следниот, деветиот состав на Македонскиот законодавен дом. Во Охрид се дискутира за ефективните механизми за мирно решавање на работните спорови. Конференцијата се организира во рамки на проектот «Унапредување на социјалниот диалог» кој го финансира Европската Унија, а го спроведува Меѓународната организација на трудот. На денешната средба со новинари, министерката не даде конкретен одговор на новинарското прашање зошто направила промени во неколку комисии и на местото на досегашните членови. Поставила кадар близок на партијата од каде што доаѓа.
Во Република Македонија скоро една година тече кампања за мирно решавање на работните спорови. За една година лицензирани се 41 лице како арбитрар или помирувач, што е во согласно со Законот за мирно решавање на работните спорови, донесен во 2007 година. Овој механизам профункционира на начин на кој што профункционира, но истиот можеби и не е доволен затоа што во рамките на постапувањето на арбитрите се процесуирани 4 предмети, кои што 2 завршиле позитивно, 1 негативно и 1 е во фаза на решавање. Овој механизам има потреба од дополнителна промоција преку кој што и во земите од регионот и во Европската Унија, но и во Република Македонија. Доколку се имплементира во целост, би се намалиле трошоците за судските спорови, прибирање на судската заштита за прекаршување на работничките права. Во овој контекст, во Законот за мирно решавање на работничките спорови и промоцијата на механизмот во рамките на проектот, е важно за Република Македонија да се истакнат неколку елементи кои што предизвикаа и дебата на конференцијата, а тоа е генералното прашање за почитување на работничките права, ако се земе во предвид дека изминативе 3 години, заклучно со последниот извештај на Народниот правобранител, доминантни се представките во делот непрекаршување на делан од работен однос кои што ги поднесуваат граѓаните до Народниот правобранител. Тоа зборува многу за тоа колку се почитуваат работничките права од страна на работодавачите во Република Македонија, колкава е довербата на граѓаните во судството, односно во судските практики по однос на решавањето за прекршување на работничките права, меѓутоа и колку граѓаните, односно работниците, се запознаени со алтернативните мерки за решавање на работните спорови кога тие веќе ќе се случат. Денешната конференција има регионален карактер и на едно место ги собра представниците од Министерствата за труд и социјална политика од регионот, експерти од Ирска, Германија, Романија, кои што ќе ги представат своите добри практики, но и ќе дискутираат за актуелните проблеми со кои што се соочуваат. Еден од клучните проблеми е што работните спорови често пати завршуваат на суд, од што произлегуваат големи трошоци на пари и на време, но и губење доверба во системот поради потребното време да се изнајде соодветно решение. Затоа ние промовираме во сите земји алтернативен механизам што е базиран врз основа на кредибилни објективни арбитери, посредници кои советуваат да се изнајде решение. На денешната средба со нови Новинари, министерката не даде конкретен одговор на новинарското прашање. Зошто направила промени во комисиите за посвојување, комисијата за лиценцирање на директори и стручни соработници во министерството и на местото на досегашните членови поставила кадар близок на партијата од каде што доаѓа. Министерката не даде конкретен одговор ни на прашањето дали дополнителниот министер ги одобрил овие измени согласно законот за влада. Промената на дел од комисијата која што работеше по наод, по ревизорски наод во делот на инвалидските пензии е направен согласно голем број представки кои што доаѓаат до министерот по однос на начинот на работа на самата комисија и заради утврдување на самата рамноправна распределба на посебни медицински профили, односно лекарски профили во самата комисија. Инако конференцијата на која што присуствуваше министерката Ременски се организира во рамките на проектот Напредување на социјалниот дијалог кој што го финансира Европската Унија, а го спроведува Меѓународната организација на труд. Туристите кои доаѓаат во овој период од годината во Охрид, слободното време максимално го користат за разглед на културното наследство, што значи дека и по завршувањето на летната туристичка сезона, градот сепак го живее културниот туризам. Во овој период најмногу доаѓаат туристи од целиот Балкан и од Европа. Тие сакаат да ги разгледаат сите споменици за кои слушнале или прочитале предходно. Официјалната летна туристичка сезона заврши на Охрид, се уште ги живее туристичките денови или поточно културниот туризам. За разлика од летото, кога гостите главно се ориентираа на капење и освежување под дебелите сенки, туристите кои доаѓаат во овој период, навистина уживаат во разгледот на културно-историските и природните богатства што ги нуди градот. Заврши тој капачкиот туризам, но сега е туризмот на културата. Тој ке трае скоро до нова година. Благодарение на убавите денови, ние имаме скоро секој викенд туристи од сите балкански земји и од сите европски земји. И туризмот, ево видовте, и овај викенд беше полн Охрид со туристи и хотелите беа полни. И Охрид заслужуваат еден висок
културен туризам, ради што е богат со споменици на култура. Може да се каже дека еден најбогат град со културен туризам, може да се каже на Балканот. Затоа што е град музеј. И благодарение на тој, на тие споменици на култура кои се направени, кои ги има, и луѓето сакат тоа да го видат и да размислуваат дека и то и во тоа време некогаш пред нашата ера, античкиот период, знаеле да живеат, имале своја култура. Така да Охрид со такви споменици на културата е многу полн и е богат. Сите културно-историски споменици се барани од страна на туристите. Тие сакаат да видат се што слушнале или прочитале за Охрид пред да пристигнат во градот. Заливот на Коските е многу посетен музеј и еден споменик на културата со од високо значење. Кој ке фатиш од кај болничките цркви, па градскиот музеј, куќата на Робевци, па кој ке фати Света Софија, еден врвен споменик кој го нема никаде на Балканите, па кој ке фатиш античкиот театар, споменик врвен, па ке се качиш Горната порта, па Богородица Перивлепта, 13 век, па Плаошник, значи Плаошник може да го ставиме еден споменик на културата од врвно значење, каде што сега пак тука ќе се врати Теолошкиот универзитет. Културниот туризам според Ѓоршевски трае од септември до нова година, а потоа продолжува во пролетните месеци. После нова година еден месец, два пауза, па почнуваат повторно од март некаде, па до овај пак до новата година, викендот, па си доаѓаат луѓето. Обично културниот туризам го прават по возрастни луѓе. Сакаат туризам, пензионери, возрастни кои сакаат да си го видат, да видат споменици за култура и така. Фреско сликарство, има Охрид и фреско и мозаици. Од ошто сака тоа ги има. Охрид како град кој лежи на огромно културно-историско наследство ги премостува сите бариери што ги има Балканот, поради што задолжително треба да биде вметнат во балканските културни рути. Новата обиколница во Вевчани ќе ја поврзе ова општина со останатите населени места во регионот и ќе овозможи полесен проток на сообраќајот и за вевчанци, но и за оние жители од населените места во околината, кои секојдневно доаѓаат во општината и ги користат услугите на здравствениот дом Вевчани. Вевчани ќе добие нова обиколница за што течат последните подготовки за отпочнување на градежните активности. Според првиот човек на општината, изведувачот е веќе избран, а градежните работи треба да започнат за околу две седмици. Обиколницата ќе се протега од влезот на населбата, од фабриката Вевчанка до здравствениот дом, за што ќе бидат инвестирани 23 милиони денари. За обиколницата ни требаше уште одавно и таа веќе желба неколку години. И ево веќе успеавме, ќе значи многу, посебно во летниот период, кога Вевчани има многу гости, кога соседните населби, како што се Октиси, Подгорци, Лабуништа, се поврзани преку тој пат и проаѓаат низ Вевчани, центарот е тоаш многу оптеретен на Вевчани. Сега со тоа ќе се растерети центарот. Изградбата на обиколницата ќе го скрати и патот на жителите од околните населени места кои секојдневно ги користат услугите на здравствениот дом во Вевчани. Многу ќе ни значи, значи за растеретување на сообраќајот, скратување на возењето на тие луѓе што ќе го користат тој пат, а исто така ќе се отворат стотици прецели, како градежни, така и за лесна индустрија. Вевчани станува се поатрактивна туристичка дестинација, а новата обиколница ќе помогне и за поттикнување на развојот на туризмот. По деветти пат Лајонс клубот Десарети од Охрид им подели хуманитарни пакети на социјално најзагрозените семејства во Охрид во рамки на одбележувањето на неделата на борба против гладта. Црвениот крст ги повикува и охрабрува сите граѓани, фирми, институции и здруженија, секој според можностите да се вклучи во хуманитарната собирна акција за неделата на борба против гладта. Традиционално, како и секоја година, Лајонс клубот Десарети се вклучи во хуманитарната акција за помош на социјално најзагрозените семејства во Охрид. Членовите на клубот подготвија 30 хуманитарни пакети за исто толку семејства од социјално ранливите категории. Оттаму се надеваа дека кон ваквите акции ќе се приклучат голем број граѓани, со цел да се внесе барем малку радост и топлина во домовите
на социјално ранливите семејства. Во пакетите имат храна за еден месец, а честитката е хуманитарна. Значи, нашиот клуб направи една акција пред повеќе години. Децата со посебни потреби со хендикеп цртаат цртежи. Нивните цртежи ние ги направивме на едни новогодишни честитки и на нив натри има една порака. На сите луѓе што даруваат, останува мирисот на розата. Значи, тоа е пораката на Лански клуб де Сарети. Си повеќе и повеќе колку што можат луѓе да се вклучат во овие хуманитарни акции. Мимоза Ставрева од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид истакна дека списокот на социјално ранливи категории семејства во Охрид и Дебрца е голем и оти се обидуваат да излезат во пресред на сите преку оваа и другите кампањи што ги организираат во текот на целата година. Во оваа кампања, која што е национална, се вклучуваат многу донатори, здруженија, граѓани, фирми, маркети. Значи, сите оние кои што можат да поможат малку, доаѓаат кај нас, донираат и ние се обидуваме сето тоа да го преточиме во пакети со прехранбени производи и хигиенски производи и да можеме да го дистрибуираме до оние на кои што таа помош им е најпотребна. Од Црвениот крст Охрид ги повикуваат и охрабруваат сите сограѓани, фирми, институции и здруженија, секој според можностите, да се вклучат во хуманитарната собирна акција за неделата на борба против гладта. Денес беше одбележан патрониот празник на Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски. Како што истакна директорката на оваа воспитно-образовна установа Весела Темјановска, тие со години наназад создаваат млади кадри достојни да дадат придонес во развојот на туризмот во Охрид. Ова училиште во почетокот било како стручно угостителско училиште со практична обука, за денес да се реализираат наставни планови и програми за образование на ученици во образовни профили од угостителско-туристичката струка и спортската гимназија. Обштинското угостителско-туристичко училиште Ванчо Питошевски го одбележа својот патронат. Со пригодна програма и софра која со внимание и љубов ја подготвија учениците, беше одбележан 18. октомври денот на патронот Ванчо Питошевски. Чествувањето на патронот е подсетување на еден дел од минатото, а неговото одбележување е и одбележување на едно траење, на еден постојан растеж и стремеж на училиштето за издигнување. Учеството на разни надпревари манифестации е доказ за максималните ангажирања на наставниците и учениците, не само на наставен, туку и на вон наставен план. Резултатите радуваат, но и обврзуваат. Јас искрено верувам дека и понатака учениците и наставниците достојно ќе го представуваат нашето училиште и ќе се стремат кон нови успеси и нови работни победи, истакна директорката на училиштето Весела Темјановска во своето обраќање пред присутните. Како што истакна директорката Темјановска, освен создавањето компетентни и стручни млади кадри, еден од приоритетите на целиот воспитно-образовен тим е од ова училиште да излезат цврсти и здрави млади луѓе, кои се стекнале со високоморални човечки вредности. Охријаник имаат можност да проследат детската театарска представа «Малиот принц». Представата е во режија на Ѓорги Ризовски, а ја играат актерите од театарската екипа на Народниот театар од Охрид. Представата ќе се одигра утре во 19 часот и 30 минути во Центарот за култура Григор Прличев. Пред Охриѓани Народниот театар Охрид со премиера на детската представа «Малиот принц». Како што истакна директорот на Националната установа Центар за култура Григор Прличев, Горан Стојановски, ова е една едукативна детска представа во која свое место ќе пронајдат и возрастните. «Малиот принц е познат, ни светот е познат со една тема која е навистина инспиративна, која зборува за внатрешноста на човекот, на средбата на малиот принц, како да кажам, сам со себе на некој начин, и таа сета симболика е пренесена од овие луѓе овде. Ова е представа за губењето и пронаоѓањето на детето во нас, во себе, вели режисерот Ѓорги Ризовски. Според него, «Малиот принц» е всушност представа која ќе го поттикне секој да размислува за тоа дете, кое живеело во сите нас, а кое со текот на годините сите ние го забораваме. Оваа представа, пред се што е за деца и младенци, апсолутно мислам дека е многу добро да погледне секој возрастен, бидејќи темата ги опфаќа и светот на децата, и светот на возрастните. Убаво е, знаете, да дојдат едно семејство, пример мајка, татко со своите деца, и мајката и татко да дознаат нешто за нив себе си, за нивното дете, и детето да дознае нешто повеќе за нивните родители, за себе си. Мислам дека сега ќе се пронајде во
во оваа представа, бидејќи ја самиот како режисер и актерите додека работевме, се сетивме и да овој малиот принц јас некогаш го имав и сакав нешто, меѓутоа денес многу го имам изоставено и заборавено. Актерската екипа ја сочинуваат Никола Тодоровски, Ивица Цонев, Јасмина Билалович, Павел Маслов и Стрезо Стаматовски. Како што истакна Никола Тодоровски, оваа представа представува предизвик за него. Децата се на искрените личности и тие ќе ја дадат правилната оценка за представата. Оние што би требало да ја проследат представата, ја гледаат со срцето, не со очите, така што се работи за еден личен предизвик кон кој што сите ние како екипа сме исправени. Со оглед на тоа дека децата не гледаат вести, значи ќе ја погледнат представата на сцената и ќе кажат наискрено дали е таа успешна, добра, интересна или не. Представата својата премиера пред охридската публика ќе има утре вечер во Центарот за култура Григор Прличев Охрид со почеток во 19 часот и 30 минути, а влезот е 100 денари. Деветнаесетгодишен кичевчанец заработи кривична пријава и заврши во притвор, затоа што се обидел да силува негова врсничка и сограѓанка. Немилиот настан се случил вчера околу 16 часот покрај железничката линија во близина на кичевската населба, каде живеела оштетената девојка. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело силување, полициската станица од Кичево поднесе кривична пријава против 19-годишниот Роберт Х. од кичевското село Осој, на кого му е одредена мерка притвор од трајање од 8 дена и веднаш е испратен во Обштинскиот затвор Битола. Во близина на населбата каде што живее во Кичево, девојката била неочекувано нападната од сега пријавениот. Тој успеал да ја собори на земја и да ја допира по телото. Девојката се спротиставила и почнала да бара помош, пошто успеала да го оттурне напаѓачот и да избега од местото на настанот. Инаку сега пријавениот е лице против кого полициската станица од Кичево во 2012 година има поднесено кривична пријава за сторено казнено дело разбойништво. Во консултација со јавен обвинител, полициската станица од Кичево ги превзела необходните мерки за пронаоѓање на сторителот. На 13-ти овој месец лицето е лишено од слобода, а потоа во присуство на јавен обвинител извршено е соочување со пријавениот и неговото препознавање од страна на оштетената девојка. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза следува метеа. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Одва телевизија, имајте пријатно попладне.